Пред аргументите и боговите молчат, велат во ФК Осогово, а тие се единствено во клубот кој подеднакво го сочинуваат фудбалерите, тренерите и управата. Затоа шпекулативните коментари во јавноста за тоа кој го уништува, а кој го одржува клубот, ниту се добронамерни, ниту добродојдени во ситуација кога Осогово стигна до второто место во третата фудбалска лига Исток, која води во повисок ранг. За да ја информираат правилно јавноста за актуелната состојба од клубот, денеска излегоа со пресконференција на која зборуваат претседателот Богатинов и тренерот Филипов. Па вака, според пишувањата на електронските медиуми таму, дека има некои недоразбирања во клубот, јас како прв човек на фудбалскиот клуб Осогово, да кажам тоа дека се она што е обеќано до сега е исполнето на играчите. Ние сега земавме еден залет, немаме пораз веќе неколку кола, напредуваме на табелата и сме веќе втори. А сега доаѓаат овакви информации што не е добро. За атмосферата помеѓу играчите, тренерот Филипов е дециден. Ма, мислам дека е стварно добра атмосферата. Сега у секој клуб и поголеми клубови има искри, дојде до мали недоразбирања. Мислам дека сето тоа ќе се надмине. Едно е сигурно, недоразбирањата по основ на исплата на средства имало и ќе има во секоја спортска средина. Тоа што е најбитно е да се надминат истите, пред се во интерес на фудбалот, на фудбалерите и на навивачите, бидејќи само така може да се остварат поставените цели. Затоа на секој што е добронамерен, вратите на ФК Осогово му се отворени.